Денес здравствените работници од Република Македонија, заедно со здравствените работници од целиот свет, го одбележуваат 7 април, Денот на здравјето. Ја користам оваа пригода од сѐ срце да им се заблагодарам на сите вработени во здравството, на нивниот несебичен ангажман, самопрегорот, пожртвуваноста, хуманоста, храброста и истрајноста да им се пружи на пациентите најдобрата можна нега и тогаш кога условите не се оптимални. Здравствениот систем во Република Македонија опстана и опстојува, најмногу заради здравствените работници кои храбро се соочија со сите транзициски проблеми. Недостатокот од опрема и лекови, лошите просторни услови, понижувачки ниските плати, постојаните реформи. Владата на Република Македонија е свесна за напластените проблеми во здравството и е одлучна да пристапи кон нивно решавање. Затоа ги зголеми значајно платите на здравствените работници и има намера и во иднина тоа да го прави. Издвои сума од 68 милиони евра за набавка на најсофистицирана опрема за болниците. Издвои сума од 80 милиони евра за реконструкција на болниците. Убеден во посветлата иднина за сите вработени во здравството, ви го честитам празникот и ви посакувам успех во работата и лична среќа. Тоа би било.